Освен државата и општините ја покажуваат својата хуманост и солидарност на дело. По апелот на председателот на ЗЕЛС да помогнат со финансиски средства, експресно одговори и градоначалниците. На вонредни седници што ќе се одржат неделава, советите ќе треба да донесат одлуки за доделување на еднократна помош за Турција. Кисела вода од својот буџет ќе обезбеди 500.000 денари. Парични средства ќе испратат и од Карбинци, Делчево, Газибаба, Ѓорче Петров, Битола. Во текот на утрешниот ден, за висината на помошта ќе одлучуваат и советниците во аеродром и Штип. Текот на утрешниот ден, сепак одлуката да ја донесат советниците со одлука на совет, имајќи во предвид дека сепак станува збор за колективна одлука во која што ќе треба да гласаат и советниците од сите политички партии. Утринава со првиот спасувачки конвој заминаа и тим од рудари од проби Штип. Во меѓувреме петмина пожарникари од Штип, кои имат поминато специјална обука за спасување од подрушевини, се подготуваат да заминат со вториот конвој. Во наредните неколку денови ќе се формира втора група на пожарникари и тим од спасувачи кои што ќе заминат за Турција, така да очекувам во наредните неколку денови да се испрати тим од општина Штип за да помогнат и да дадат своја поддршка и помош на настраданите. Од општина Штип најавија дека во план се да бидат поставени и пунктови каде што граѓаните на дело ќе може да ја покажат својата хуманост и да донираат работи кои ќе бидат од голема корист на настраданите во Турција.